За работење како што не треба, 11 фирми од регионот на државата ќе ѝ платат 35.000 евра казна. Со по 3250 евра се казнети четири стоваришта за дрва во Кочани, исто толку во Берово и три во Штип. Пазарната инспекција и инспекторатите од областа на шумството и ловството направи контрола во околу 230 складови за дрва, каде што беше проверена целокупната документација и при тоа беа констатирани различни бројни прекршоци. Вкупно на ниво на држава се одземени 503.000 метри кубни дрва, од кои 43.000 се на подрачјето на СВР Штип, како и четири товарни моторни возила, од кои две се запленети во Виница. Станува збор за една успешна акција на полицијата и надлежните институции, кои практично со една ваква координирана активност настапија во функција на контрола на оние кои би требало да вршат заштита на дрвниот фонд. Во контролите беа вклучени полициски службеници, инспектори од Управата за јавни приходи, Пазарен инспекторат, инспектори за шумарство и ловство, како и припадници од Трудовата инспекција и Шумската полиција.